Обштина Штип заедно со невладиниот сектор почна да изготвува стратегијата за локален економски развој од 2018 до 2023 година. Председателот на Советот на Обштина Штип Јане Миланов, представници на двете јавни предпријатија и Сари Стипеон, како и од Обштина Штип, денеска посочија дека овој документ е стратешки, бидејќи со реализирањето на проектите кои ќе бидат забележани во него, се решаваат и проблемите на граѓаните. Раководителот на секторот за јавни дејности Билјана Казанџиска истакна дека стратешкото планирање е анализа која треба да ги идентификува и потребите на стопанството, јавниот сектор и секако на жителите на општина Штип. Освен тоа, во вклучување на сите важни чинители во заедницата, ние заеднички ќе обезбедиме можност директно да се посочат недостатоците во секојдневниот живот на граѓаните и во соработка со локалната самоуправа да се стават на документ кој ќе обврзува подобрување на животот на граѓаните, условите кон нив, но и бизнис климата на локално ниво. Казанџиска додаде дека со цел по квалитетно изготвување на стратешкиот план на општина Штип, вклучени се сите заинтересирани структури на општината, организирани во координативно тело. Во изготвувањето на стратегијата за локален економски развој за периодот 2018-2023 година ќе учествува и Фундацијата за развој на локалната заедница од Штип.